И шутираат Роналду! И поздрав сте, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, играме FIFA 18 на телефон. Знаете, прошлото видео беше доста, доста поддржано, така да се надам дека и ова ќе ви се допадне како и прошлото. Само лупните лајк и напишите нешто доколку сакате да сте поздравени, а овој пат поздрав до овој човек што ќе излезе на екран. Денеска што правиме? Денеска играме FIFA ќе речам. Иначе, добивме некој пек овде, така да, денеска играме кампањи во FIFA 18, да, пред се да ви покажам мојот тим, добив два, мислам, невероватни играчи или еден, не знам како беше. Пред се го имаме Ничхолс, Ничхолс, ова беше, Ничолс, ќе го викаме ние Ничолс, затоа што е тој професионален играч, мислам професионален, добар играч е, и Гомес го имам добиено и Раул Албиол. Мислам дека Гомес и Раул Албиол не беа во прошлата епизода, така да, овој пат. Вчера Роналдо ми беше на 81% ова рейтинг, така да, ојме да му дајме некој ова. Добро, прво ќе му дајме Mobile Master, значи овер ќе го појачаме. Ете го, сега е на 81 и е доста, доста подобар. Мислам, доста подобар. Има некоја добра разлика. Одиме кампањи. Јас во Енгланд лигата, значи Англија лигата, англиската лига, јас поминав чаптер 1, појдовме Англија 1 и сега сме во чаптер двојка. Ќе изиграме една партија, го имам поминато јас чаптер 1, така да како што гледате све е све, значи, штиклирано. Одиме сега чаптер двојка и ќе изиграме еден натпревар, добиваме некој стартер плеер и тие подобри играчи, така да одиме плей да видиме што ќе направиме. Океј, еве сме Гомес против Форест Дж, овие не ги знам кои се, така да јас се извинувам. Одиме во напад и почнуваме од второ полувреме, да се знаете. Така. Да, бам, бре, браво. Еден гол од Ничолс, реков дека е Ничолс професионалец играч, саќате. Никикс Family, требаше Никикс Family да се потпишам, но не е битно. Кристијано Роналдо, Кристијано Роналдо, една озбилна финта и добро, пак ја земам топката. Да, и шутира Роналдо! Професионалец, професионалец, реков, ај да шутнам една таква. Ау, Гомес овај, не знам кај играше во овај тимов, кај сајкат, во реален живот, значи не во играва, него не знам кај играше. Мада мислам дека играше во Манчестер, не сум сигурен. Браво. Подај таму. Океј, океј. Ајде бе. Браво, добро, добро, добро. 2-0 водиме второ полувреме, шо е? Ничолс и на Гомес му пушта топка. Дали овој професионалец ќе дај гол? Ништо, слаб шут, слаб шут беше ова, слаб. Имаме уште 30 на минути, подај му назад. Не. Ја фати тој. Сколет, не, Раул Албиол. Браво, Албиол. Зверотиња. Океј, за Роналдо лоша топка подадов. За Роналдо лоша топка подадов, така да. 85-та минута да издржам да не примам гол. Океј, свирна, свирна. Ќе видиме, ќе изиграме уште една, мислам, накратко онака. Да видиме. Отвараме пек. Да видиме кој играч ќе ни се падне. Јас се надевам дека доста добар ќе ни се падне. Не мора да е доста добар, но да биде некој онака солиден играч, да му има користиме и да ни се приклучи во. Одиме во кампањи, ќе изиграме во Франција. Зошто во Франција? Затоа што сакам да играм против ПСЖ, и добиваме некој 74 плюс рейтинг, некој балер добиваме, така да. А, ова е пенали. Добро, ајде на кратки пенали. 10 имам да шутнам. Мис, еден промашив, изи. Ама Батулево не ми се верви дека ќе ја промашит. Success, nice. А да ти евам како ме проценуваш. Океј, јас се надевам дека добро се гледам. Ела, фати ја ова, ја закој, ја закој. 3 од 3, continue и добиваме, мислам, сеа пекит све тие работи. Океј, да, пек добиваме, колку е моќен само пеков, да видиме. Ривал. Голман ми даде некој. Тоа би било тоа за оваа епизода, јас се надевам од срце дека уживавте. Оставете лајк, оставете сабскрајб, да не давам реклама на интернетов мој. А ние се гледаме следното видео, ра, па, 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 и ра.